Добар ден. Значи, од денес на скопјани им ја ставаме на располагање првата тартан стаза на јавен простор во градскиот парк околу Малото езеро, како кружна патека долга 534 метри, која што може да им послужи на влюбениците во трчањето, евентуално оние кои што трчаат и на Скопскиот маратон, меѓутоа и рекреативно, да ја имаат вистинската подлога за нивната рекреација. Значи, не е наменета исклучиво за спортисти, може и оние рекреативци скопјани кои што се да ја употребуваат. За нас, ете, на јавен простор, бидејќи ваква една работа немаше во нашиот град, на јавен простор ја ставаме. Ако се покаже интерес, градот е со план, и ако видиме дека се употребува, градот е со план ваква кружна стаза, која што ова е околу Малото езеро во градот, да направиме и околу Големото езеро во градскиот парк. Се наоѓа оваа стаза на една многу атрактивна површина, во еден од најубавите делови од паркот и само даваме дополнителна содржина која што може да им послужи на граѓаните. Карактеристично, она што внимававме е да граѓаните оваа стаза може да ја користат и во текот на ноќните часови, бидејќи целата е осветлена, целата е опремена со адекватна урбана опрема околу нејзе, со цел да ја заштитиме и да трае што е можно подолгу, едноставно да 24/7, што се вика, биде на располагање на скопјани. Ги повикувам скопјани, оваа можност што ја нуди градот за нивна рекреација, за поздрав живот, да ја користат, а ние сме тука понатаму да ги развиваме политиките на градот.